Dobar den, почитувани гледачи. Време е за наша тема. А денеска во емисијата ќе зборуваме за странските инвестиции. Или, што би се рекло, дали колко е тешко да се донесат странските инвестиции во Република Македонија? Колку се преговара пред тие да одлучат дека ќе инвестираат токму во Република Македонија? Што нашата земја добива токму преку овие странски инвестиции? Отварање на нови работни места, извоз, заживување на економијата. Ова се само дел од темите со кои што ќе разговараме денеска во емисијата Наша тема, почитувани на регионалната ОДВА телевизија, со господин Слободан Тодоровски, кој што е советник за странски инвестиции во кабинетот на председателот на владата на Република Македонија. Добри ни дојдовте во регионалната ОДВА телевизија. Добар ден и благодарам на поканата. Многу убава тема. Значи, денеска ќе одгатнеме многу од оние прашања кои што не интересират. Многу е лесно, ние како одстрана само да кажеме, е зошто овие не инвестираат во Македонија или супер што ги добивме, сега што правиме. Но може ли да ни објасните, веќе започнеме со странските инвестиции во Охридско-Струшкиот регион, сепак тоа нас најмногу не засега. Ги знаеме, веќе ни се отворени ОДВА и Костел, веќе ги имаме и вработувањата, знаеме дека има и се уште отворени работни места, значи граѓаните можат се уште да конкурираат за работни места токму во овие две големи странски инвестиции кои што ги имаме во овој регион. Тешко ли е да се донесат вакви инвестиции во Македонија? Секако дека од промоторите и од владиниот тим за привлекување на странски инвестиции побарува, значи, многу напори, многу контакти, убедувања за да може прво некој странски инвеститор да се убеди прво да ја посети Република Македонија, да се запознае со сите услови за започнување и водење на бизнис во Република Македонија и исто така да добие перцепција дека условите за водење бизнис се слични и конкурентни како што се во нивните земји од каде доаѓаат. Конкретно во Охридско-Струшкиот регион важно е да се напомене дека две познати германски компании од областа на автомобилска индустрија моментално вработуваат 300 лица и согласно нивните бизнис планови во наредните неколку години ова бројка ќе се зголеми на околу 2500 работни места. Поконкретно, ОДВ Електрик е компанија специализирана за производство на висококвалитетни кабли и мехатронички системи кои се користат во автомобилската индустрија. Тие веќе работат во Браунфилд, нивна инвестиција, значи во Охрид. Моментално вработуваат 220 лица. Плановите за вработување се зголемуваат да достигнат некаде околу 600 вработувања. Она што е битно за оваа компанија, дека е прва компанија која започнала со изградба на производен капацитет во технолошко-индустријска развојна зона Струга, Охрид, на површина од 10.000 метри квадратни и се планира, значи, вработување околу 1.200 лица. Исто така е важно се напомене за ова компанија дека освен производен капацитет што ги имат, значи, што го градат овде во Охридско-Струшкиот регион, исто така имат своји фабрики во Германија, Украина и Унгарија. Што се однесува до германската компанија Костел, таа исто така специализирана за производство на електронски и мехатронички системи за автомобилската индустрија. Тие работат во еден од постоичките објекти, значи на ЕМО, во површина од 6.000 метри квадратни. Моментално вработуваат 71 лице, од кои 30 лица веќе имат завршена обука во Ирска и во Германија. Исто така, значи, ова компанија во првата фаза има вложено околу 4 милиони евра и се очекува за неколку години ова инвестиција Браунфилд да биде зголемена на 6 милиони евра. Исто така, да, скоро, значи, ќе започне изградба на фабриката во технолошко-индустријска развојна зона Охрид Струга. Ќе се гради фабрика на површина од 26.000 метри квадратни и исто така ќе вработуваат околу 1.000 лица. Ако се вратиме на почетокот, значи како странските инвеститори се одлучуваат да дојдат во Република Македонија, овде имаме еден типичен пример со оглед дека компанијата Костел има производни локација во 21 држава, значи или сели од свет,
Значи дека Република Македонија има вложено напори да ги убеди во услови на постојање на силна конкуренција да дојдат овде, значи да работат во Охридско-Острушкиот регион. Исто така што е битно, тоа е дека во Охрид компанијата ЕМО беше многу позната и во време на поранешна Југославија и чии производи беа извезувани не само во регионот, туку и на Блиски Среден Исток и во Северна Африка. Многу од луѓето ја започна својата кариера во ЕМО и ја завршија. И многу млади луѓе како екзистенција и поради таа причина се одлучува значи, да студират на технички средни школи и универзитети. И од таа причина компанијата кога носила значи, одлука имала во предвид дека постои значи, квалитетна работна сила, мотивирана, дека има добри познавања на IT, дека добро го познават европскиот пазар и европската култура во работата. Вие како владин тим доста се борите, значи кога веќе се сака да се донесе некоја инвестиција, сверувам дека и земјите од регионот инсистираат да ги придобијат, но сепак тука е нели борбата со земјите од регионот да се донесе токму во Македонија. Покрај ова борба мора да забележиме значи дека рамномерно се развиваат сите технолошки индустријски развојни зони. Значи еве зборувавме сега за Охридскиот регион, но подеднакво гледате да има во сите. Верувам дека се убедуваат и компаниите нели да не инвестираат само во Скопје, да не инвестираат во Источна, значи да се инвестира во Западна Македонија. Како оди таа распределба? Да, потполно сте во право. Во моментот значи постојат 14 технолошко индустријски развојни зони и тие се во различен степен да кажеме на развој. Веќе се оперативни технолошко индустријски развојни зони, значи во Скопје, во Тетово, во Штип, во Охрид Струга, во Кичево, во Прилеп. Другите се исто така, значи во фаза на подготовка, во Струмица. И оно што е битно да дисперзирање на технолошки индустријски развојни зони овозможува да кажеме поеднаков економски развој во сите делови на Република Македонија. За разлика порано знаеме дека компаниите беа концентрирани во Скопската технолошки индустријска развојна зона и од таа причина дисперзирање на технолошки индустријски развојни зони, индустријски зони при општините придонесува за побрз економски развој на сите делови на Република Македонија и посебно тие може да се формират само на делови од територијата на Република Македонија кај има достапна и квалификувана работна сила за одредени значи сектори. Така. Кажавме дека вработувањата нели ни се на прво место. Значи со тоа ги задржуваме младите, пред се младите нели во регионот од каде што се, со отварањето на новите работни места, но тука нели извозот за Република Македонија моќне значаен токму што го добиваме токму преку овие фабрики. Така е, значи, една од придобивките на странските инвестиции се вработувања. Прво би сакал да кажам во однос на стапката на невработеност од 2006 година, која изнесуваше некаде околу 38%, денес стапката на невработеност е значително намалена и изнесува околу 23,4%, односно обезбедени се 170.000 работни места. Што се однесува за странски инвестиции, имплементирани се 50 гринфилд и браунфилд проекти во Република Македонија и тие обезбедуваат работни места за 20.000 лица и исто така се очекува, согласно нивните бизнес планови, ова бројка значи да изнесува околу 35.000. Понатаму, што е битно кога зборуваме за вработувањата, значи, не само што се обезбедуваат вработувања, туку и младите лица, покрај тоа што имат образование во Република Македонија, имат можност да работат во современи фабрики кои се лидери во производство, кои се светски регионални лидери во производство на во автомобилската индустрија, да научат нови техники, нови вештини. Понатаму,
имат можности да се усовршуваат во странство и она исто така што е во последно време е тренд дека македонските кадри исто така се именуваат на менаџерски позиции, иако порано имавме да кажеме странски менаџмент, денес имаме македонски менаџмент во странски компании. Так, овесен или придобивките така, тие странски. Тоа е кога зборуваме околу вработувањата и во однос на извозот, како што прашавте, извозот од технолошко-индустријски развојни зони постојано се зголемува. Во 2015 година изнесуваше околу 1,5 милиарди евра. Така да во 2016 година се очекуваат званични информации, меѓутоа некаде околу 20% ќе биде зголемен извозот во однос на предходната година. Оно што е битно дека компаниите кои работат во ТИРС или кои се надвор од зоните, исто така произведуваат производи со поголема додадена вредност. Така да денес имаме пример, се извезуваат автобуси, на пример белгиската компанија Van Hool, значи произведува автобуси и тие се извезуваат за европскиот и американскиот пазар, се произведуваат катализатори, се произведуваат седишта, сигурносни појаси, инсталација за автомобилска индустрија и сите овие производи всушност претставуваат 30% од вкупниот извоз на Република Македонија. Так. Македонија факт е дека стана земја атрактивна за странски инвестиции. Ова не е само наше, ние секако си ја сакаме земјата и може да кажеме се нова е, сепак според извештаите на реномирани куќи, еве Даунинг Бизнес, кажа дека Македонија нели е на водечкото место за странски инвестиции. Дали сите овие извештаи кои што излегуваат ви ги отвараат вратите многу повеќе, значи ви отвараат можност за да може да се работи во иднини и да се носат и други странски инвестиции во Македонија? Да, секако, значи овие извештаи отварат вратата, значи на Република Македонија да биде ставена, значи на мапата за избор на потенцијалните инвеститори. Би сакал да напоменам дека Република Македонија според извештајот на Светската банка преку Doing Business Report 2017 година е рангирана на забележително 10-то место во светот, односно на 5-то место во Европа, веднаш по скандинавските земји Велика Британија и на прво место во регионот на југоисточна Европа. Покрај тоа што Македонија се става во потесен избор на земји за инвестирање, на странските инвеститори им дава одлична компаративна анализа да ги споредат условите за работа во Македонија, во земјите каде тие имат производни капацитети и да направат подлабока, значи анализа за Република Македонија. Понатаму овие значи извештаи исто така покажуваат дека во Македонија, покрај тоа што е атрактивна за инвестирање, сериозно функционира економски и финансиски систем, а од друга страна домашните македонски компании ги исполнуваат условите да бидат добавувачи кон странски компании и им се отварат вратите кон меѓународни пазари кои порано беа затворени. Извешот исто така ги зима во предвид и оценките од компаниите кои веќе работат во Република Македонија, мислам на странските инвеститори, посебно дали е подобрена клима од моментот кога се влезени во Република Македонија и согласно нивните извештаи, две третини од инвеститорите позитивно се произнесуваат во однос на бизнес клима и подобрување на условите за водење на бизнес. Така е, сега веќе кога имаме толку многу кои што влегува како странски инвестиции, верувам дека и сето тоа ќе се одрази како оние другите потенцијални или кога ќе се види дека има веќе во Македонија странски инвестиции, но тоа за воиднина ќе ви го олесни или патот и преговорите кои што ги водите, верувам. Да, сигурно. На нашите презентации ние користиме таа можност да го прикажеме слайдот каде Република Македонија рангирана и според извештајот од Doing Business, а и согласно IBM, реномираната институција IBM, каде исто така Македонија во последните две години е рангирана на прво место по број на ново креирани работни места, по глава на жител, а во однос на странски директни инвестиции. И со тоа се валоризираат сите активности и мерки кои се однесуваат на привлекување на странски инвестиции во последните 10 година, како и креираните работни места.
Исто така, доколку малку подлабоко се погледне тој извештај на IBM, ќе видиме дека постои конкуренција од регионот, дека и другите земји исто така се борат да привлечат странски инвестиции за да креират работни места. Меѓу нив се, да кажеме, Бугарија, Србија, значи како наши соседи понатаму од Централна Европа се Унгарија, Романија, Балтички земји како Естонија, Литванија. Има земји исто така кои се борат од Централна Америка, од земјите од Залив, како што се Бахрейн, Саудиска Арабија и Обединети Арабски Емирати. Во однос на овој извештај исто така може да се види дека во Република Македонија најмногу се креирани работните места во транспортниот сектор, односно во автомобилската индустрија и електроника. Така. Вие сте советник за странски инвестиции, повеќе од јасно дека се работи во тимови. Може ли да ни објасните, значи, како тече работата? Значи, најпрво се одбира каде ќе се сугерира, со кого ќе се преговара, па започнуваат преговорите, или пак обратно, се бара кој е заинтересиран, па потоа се започнуваат преговори? Да, во право сте, за нас е најголема, да кажеме, најголема е цел да дојдеме во странската компанија до лице кој е носител на одлука и да можеме да добиеме, значи, повеќе информации околу таа компанија. Но, пред да почнеме да ги контактираме, ние интензивно прво вршиме проучување на странските компании кои се извозно ориентирани, кои се светски и регионални лидери во одредени на сектори за производство. Понатаму гледаме да добиеме што повеќе информации, значи дали тие се подготвили да го шират своето производство и дали некои од суровините што ги користат, дали може да се најде во Република Македонија и дали би имала некоја македонска компанија која би можела да биде, значи, добавувач. Исто така, кога сме на некоја меѓународна конференција, на некој бизнис форум или на сајми, предходно, значи, се јавуваме и инсистираме да оствариме средба. И за време на средбата, значи, вршиме директна презентација во PowerPoint за да кажеме кои се тие добри и јаки страни на Република Македонија во однос на започнување и на водење бизнис. Доколку компанијата има, да кажеме, спремни, подготвени бизнис планови, тогаш постои шанса да ја посетат Република Македонија и за нас е најголем успех кога веќе ќе убедиме компанијата да дојде, значи, во Република Македонија и тогаш покрај средбите кои ги организираме со владата и со локалната самоуправа, гледаме како нивната дејност може да се вклопи во севкупниот економски развој на Република Македонија, организираме средба во Стопанската комора и со локалната бизнес заедница, односно со фирми кои би можеле да бидат добавувачи кои имат интерес за соработка. Така, кога веќе ќе се донесе компанијата или раководниот тим нова компанија во земјава, е после тоа веќе се презентира во кој дел од Македонија, нели, ќе се инвестира. Така, тоа е следната. Да, тоа е следна точка. Секако дека, ако го поврземе предходното прашање со технолошки индустријски развојни зони, ние, значи, гледаме инвеститорите подеднако, значи, да бидат распоредени исто така во Република Македонија, баш за да се овозможи подеднаков економски развој од една страна, од друга страна, кога ги посетуваме локациите, посебно внимават на инфраструктурата, посебно ги интересира достапноста на работна сила, се интересират каков е историја, значи кои компании тука работат, кои порано работеле, каков е профилот на работна сила, дали е тоа, значи, од слична индустрија или дејност. И исто така проценуваат инвеститорите како општините се подготвени да им асистираат, посебно колку се подготвени околу инфраструктурата, колку е ефикасност на администрацијата во врска со издавање на дозволи за градба. Иако ние ги презентираме сите овие факти, сепак на крај инвеститорите се тие што носат одлука. Исто би сакал да напоменам дека они, значи, инвеститорите сакаат да разговарат и со некои од странските компании, така, кои се во областа, чисто да слушнат повеќе информации, значи, какви се условите, дали има подобрувања и дали ние како држава се грижиме не само да ги донесеме туку
Дали се грижиме за нив кога ќе дојдат во Република Македонија? Да, долго работите на привлекување на странски инвестиции, бенефитите повеќе може сега овој период нели да ги видиме, значи тие преговори не се баш мали и кратки. Значи траат подолго. Не е лесно да убедите некој инвеститор да инвестира, да донесе толку капитал без разлика за било која земја, не само за во Македонија. Верувам дека тешко и долго траат тие преговори. Но зошто инвеститорите се одлучуваат да инвестираат токму во Република Македонија? Да, потполно сте во право. Значи, не е лесно да ги убедиме да дојдат прво да ја посетат и да се одлучат, значи, да донесат одлука да инвестираат. Секако, значи, во таа смисла помагат, како што предходно кажавме, извештаите од меѓународни финансиски институции кои оценуваат бизнес климата во Република Македонија. Но има и други факти помеѓу кои би сакал да ги споменам, тоа е значи одлична геостратегиска позиција на Република Македонија во однос на Европа, Средоземјето, Блиски Среден Исток и Северна Африка, што значи дека сме блиску до маркетите, да кажеме, до пазарот на Европа, односно се пониски оперативни трошоци за транспорт и логистика. Имаме стабилен економски и финансиски систем. Имаме најниски даноци, кои се најниски даноци во Европа, рамен данок од 10% на данок на добивка и на данок на личен доход. Понатаму, Република Македонија, иако е мала земја, има склучено договори за слободна трговија, значи со Европска Унија, со земјите на ЕФТА, ЦЕФТА и билатерални со Украина и со Турција, тоа значи дека се овозможува безцарински пристап до пазари на 41 земја или до преку 650 милиони потрошувачи. Оно што е битно за странските инвеститори тоа е дека извршена либерализација на пазарот на недвижности, значи тие може да купат недвижност, може да купат градежно на изградено земјиште и исто така се поедноставени процедури за добивање на градежни дозволи. И секако, тоа што е многу битно, тоа е имплементирање на економски и административни реформи. Најзначаен проект беше имплементација на регулаторна гилјотина, со кои се укинати илјадници и бирократски процедури. И денес, да пример, во Република Македонија може да се регистрира фирма за 2 часа. И од таа причина, во извештај од Doing Business за 2017 година, Република Македонија е рангирана на 4 место во светот. Исто така треба се земе во предвид дека Македонија е земја кандидат за членство во НАТО и во Европска Унија и дека незината значи, правна регулатива е значи, усогласена со овие две меѓународни колективни организации. Така, што се однесува до секторите кои што инвестираат во Република Македонија, во овој регион бареги имаме од автомобилската индустрија, во други технолошко-индустријски развојни земји имаме и од текстилната индустрија. Кои сектори најмногу до овој момент ги имаме кои што инвестирале во Република Македонија и се прават ли напори да се донесе нешто ново? Дали може би ке не изненадите со нешто последниот период? Да, како клучни сектори за инвестирање во Република Македонија, покрај овие два сектора, тоа се информатичко-комуникацијски сектор, понатамо медицинска опрема и фармација, земјоделски сектор и производство на храна, недвижност и градежен сектор, филмска индустрија и туризам, како и енергетски сектор. Тие се, да кажеме, главни сектори. Во сите овие сектори значи, имаме напредок, што се однесува до странски инвестиции. Така. Зборуваме за странски инвестиции, но не можема да не ве прашам. Често слушаме дека македонските компании се жалат дека не можат да инвестираат во технолошко-индустријските развојни зони затоа што ги немаат истите бенефиции со странските. Дали е тоа точно и што им се овозможува на македонските компании за да вложат или да инвестираат во тие зони? Да, потполно се во право. Значи, имаш одредени коментари за белешки дека домашните компании немаат еднакво внимание, дека констранските во однос на домашните компании. Би сакал да кажам дека сите компании во Република Македонија се регистрирани како македонски домашни правни субјекти. Во однос на капитал, тие може да бидат со домашен капитал и со странски капитал. Кога зборуваме за странски капитал, тогаш мислиме на странски инвеститори или на странски компании. Законот за технолошко-индустријска развојна зона, тој не прави разлика помеѓу домашни и странски компании, тој е еднаков значи, за сите правни субјекти.
Во таа смисла, минатата година, две македонски компании, Хајтек и Тетеплас, потпиша договор значи, за работа во технолошка индустријска развојна зона Скопје. И нивните бизнес планови предвидуваат околу 30 милиони инвестиции во Гринфилд, производен објект како и околу 500 работни места. Во оваа ситуација би сакал да напоменам дека кога зборуваме за домашните компании, доколку сака да работат во технолошко-индустријска развојна зона, тоа не значи дека треба да се затвори капацитет, што го имат, туку тоа подразбира да имат издржливи и реални бизнес планови, да се инвестира во нов, значи, Greenfield производен објект и производството треба да биде, значи, помалку, да биде различно од предходното производството што го имат, значи, надвор од зоната. И во оваа ситуација би сакал да апелирам до домашните компании, значи, да ги исполнат условите согласно законот и да аплицират за работа во технолошко-индустријски развојни зони. Така. А влијаше ли политичката криза која што ја имавме и за жал имаме се уште во Република Македонија врз одлуката на овие странски компании да инвестираат кај нас? Секако да, актуелната политичка криза која веќе трае подолг временски период. Да, по две години е може би. Има влијание и врз странските, значи врз странските инвеститори, врз домашните компании, врз јавната потрошувачка и генерално врз економскиот развој или економскиот раст. Кога зборуваме за странските инвеститори, во услови на политичка криза, се почесто се резервирани, односно, тие гледат да ги пролонгират нивните планови за посета или за носење на одлука. Во најлоша варијанта може да се случи, значи, да проектот, планираниот проект, значи, да го задржат, да биде на холдон, или што е полошо, може да се одлучат да инвестират во некоја друга земја која има слични или исти поволности како Република Македонија, но повисока политичка стабилност. Во таа смисла сакам да кажам дека и домашните компании кои работат во услови на домашните политики и деловното обкружување, кај ниве најголема опасност да престана да ги престана да ги имплементираат плановите, значи за инвестиции, посебно во однос на иновации, во однос на модернизација, во отварање на работни места или во едукација на нивниот персонал. Доколку се продолжи интензитетот и време траењето на политичката криза, може да се одрази и кај обичниот граѓанин во однос на јавната потрошувачка и секако тоа да се одрази на економскиот раст. Покрај политичката криза, за жал, има и други фактори кои можат да одлучуваат врз странските инвеститори, како, например, актуелната економска ситуација во Европска Унија и посебно финансиската криза во Република Грција, одлука на Велика Британија за излегување од Европска Унија, безбедностни, да кажеме, случувања во Украина и во Турција, како и бегалскиот бран, кој беше доста присутен во предходниот период. И во таа смисла, бидејќи и овие компании што доаѓаат во Македонија се мултинационални, значи сепак на нив може, значи сите овие фактори да влијат при нивна одлука за да дојдат во Република Македонија. Например, ако кажуваме за бегалската криза, посебно кога беше актуелно, може би ние тоа не можевме да го видиме овде, меѓутоа во странските, да кажеме, средства за јавно информирање, посебно вестници, во некои, да кажеме, многу беше негативно прикажана Македонија како се справува, што се случува, бидејќи знаеме дека бегалскиот камп во Грција беше на самата граница со Македонија и имаше доста инциденти од страна на бегалците и имаше исто така доста дополнителни прашања. Што значи дека доколку со инвеститорите редовно се фокусираме што е тоа што Република Македонија треба да овозможи за да тие дојдат, значи, овде да инвестираат, меѓутоа постојат и такви ситуации како што е денешна, кога инвеститорите барат повеќе, значи, од нас објаснување што се случува околу изборите, околу формирање на нова влада и дали тоа нешто ќе се рефлектира, така. А тоа е баш политичка, да кажем, една сигурност исто така за нивните инвестиции
И тука висто би сакал да додадам, сепак треба да се има упредвид дека Уставот на Република Македонија сепак гарантира значи сигурност на странските инвестиции, а исто така и Македонија е членка на меѓународна институција, односно Агенција за заштита на инвестиции МИГА. Дали вашата дипломатска должност која што имавте во амбасадата во Атина и познанствата кои што ги имате, ви овозможија да имате полесен начин за пристап до инвеститори и странски инвестиции? Да, секако благодарам на прашањето. Би сакал да кажам дека од 2004 до 2008 година бев назначен како прв македонски војнаташе во Република Грција, во нашата амбасада во Атина. И исто така, предходно имав можност да завршам постдипломски студии во областа на одбранбени стратегиски студии. За време на мојот престој во Грција, значи, имав можност и преку школувањето, подобро и преку мојата работа, подобро да го запознам политичкиот и економскиот систем на Република Грција, а исто така преку редовни активности кои ги имавме на меѓународни конференции, бизнис форуми или сајми, имавме можност поблиску да се запознаеме со грчките компании. Со оглед дека клучна алатка во комуникација е јазикот, со оглед дека изборувам на значи, грчки јазик и бидејќи на одреден начин го познавам и менталитетот на работа на грчки компании и од познанствата што предходно ги имав, по некој пат ни е значи, поедноставно да комуницираме на грчки јазик и да договориме, односно да ги убедиме, бидејќи пред сме соседна земја, а од друга страна Македонија значи нуди одлични услови за инвестирање и поволни секако за нив, да дојдат да посетат Република Македонија. Во таа смисла, веќе преку во последните 18 месеци имавме доволен број посети на грчки компании. Две компании од нив веќе објавија значи интерна одлука за односно јавна инвестиција дека мислам преку јавно интервју дека ќе инвестираат во Битола и во тек се подготовките за реализација на таа инвестиција. И во секој случај значи имаме и покрај значи што има прашања околу денес околу ситуацијата каква е околу изборите околу владата сепак продолжуваат контакти, веќе имаме најавени посети во текот на следната недела. Доколку ги поврзам ова прашање и тоа прашање со политичката криза, би сакал да кажам дека тимот за странски инвестиции при владата на Република Македонија во услови кога е политичка криза, ние постојано работиме и вложуваме напори за да можеме и понатаму да ја промовираме Република Македонија како идеална, да кажеме, атрактивна локација, атрактивна, од една страна да можат да инвестират, а од друга страна да се обезбедат работни места и економски просперитет за Македонија. Така, преговори, значи, веќе и кажавте, така, дека има и во моментов, ке очекуваме во следниот период да се обелоденат, кога ќе бидат, нели, сигурни. Така, да. Но, еве некако за крај на овој разговор ја оставив како тема туризмот, инвестициите во туризмот, некако ние сме најповрзани токму со овој сектор. Што е со странските инвестиции во туризмот? Дали може да очекуваме нешто и на ова поле? Дали во конкретно во нашиот регион ќе има нешто ново? Што се работи тука? Кога зборуваме значи за туризмот, би сакал да потенцирам дека нашата значи должност не е само да ги убедуваме странските инвеститори дека Македонија нуди одлични услови за водење и за започнување и водење на бизнис. Туку ние користиме секоја можност во овие презентации Македонија да ја представиме како туристичка дестинација. Секој дел од Република Македонија е многу убав, а посебно да кажеме Охридскиот регион, каде Охрид е македонски бисер, односно балкански и европски Ерусалим. И во таа смисла, мирките кои се превземени во предходните години се во таа насока да странските гости или странските туристи се приближат кон Република Македонија. Тоа е направено и преку реклами во познати да кажеме телевизиски куќи како што се CNN, понатаму емисии како што се Discover Macedonia, Macedonia Timeless,
Travel Channels, исто така се можат се ставени многу голем број на материјали, може да се најдат на Google или на YouTube. И во секоја смисла се тоа резултираше да во однос на посета на туристи во Република Македонија се зголеми од во последните 15 години за 144%. Односно, ако тоа кажуваме, значи ако споредиме 2016 со 2015 година, бројот на туристи е зголемен за 5% или 1% над светскиот просек, исто така е зголемен број на ноќевањата, некаде околу за 2,8%. Или ако кажеме, значи некаде околу 900.000 туристи ја посетиле Република Македонија минатата година. Така, овие се официјални бројки кои што се и тоа како ни вливаат надеж дека Македонија навистина станува атрактивна туристичка дестинација. Така, исто така треба да се има во предвид дека за да можат полесно туристите да бидат да полесно да дојдат и во Македонија и во Окридско-Сурскиот регион, намален е ДДВ, значи данокот од 18 на 5% за туристички услуги, а исто тоа значи се направени и поволности во случај некој инвеститор да сака да инвестира, дали ќе се работи во туристичка развојна зона во Охридско, во Калишта. Значи се исто дадени одеден пакет на бенефиции во однос на даночни поволности. Понатамо, извршено е субвенционирање на тур оператори за привлекување на странски туристи, така да во ова ситуација би сакал да ги охрабрам домашните тур оператори кои имат А лиценца, слободно значи да аплицират за субвенции кои им се на располагање преку Агенција за поддршка и промоција на туризмот. Исто така субвенционирани се и авиолетови. Денес имаме конекција со преку 36 светски и европски дестинации, од кои 25 се преку нискобуџетната компанија Визеа. Најбројни туристи може да кажеме дека се од Турција, наши добри традиционални значи пријатели. Понатаму следуваат значи туристи од земјите од регионот и од Германија. Во однос на посетеното, најголем број имат посети остварено турците, а што се однесува до по број на ноќевања, тогаш се, значи, Холандија на прво место, бидејќи они доаѓаат со чартер летови од 7 или 14 дена. И она што се прави да се приближи Република Македонија кон странските туристи, тоа е, значи, развивање на регионален туризам во соработка со соседните земји, бидејќи ние сме мала земја, меѓутоа сме идеална така дестинација да може да се искористи покрај Македонија, да се види така Србија, Албанија, Црна Гора, како регион, значи, како регион што сигурно овозможува подобра перцепција. И секако дека Охрид како град нуди, значи, како регион нуди, значи, незаборавна и уникатна посета за сите странски гости. И она што е битно, дека во разговор со нив и од инвеститорите кои сме имале, кога сме имале можност да го посетиме Охрид, беа изненадени од убавините, значи, на Охрид, од културно-историските обележја, посебно дека има, дека се чувствуваат, значи, прекрасно, дека се безбедни, дека е одлична храна, значи, одлични, да кажеме, услови за спроведување на летен и на езерски туризам и дека постои простор, значи, и за понатамошни посети, значи, на Охрид и да се види, значи, промоција од некои, да кажеме планови за инвестирање во овој регион во областта на туризмот. Нашата убава земја, значи атрактивна во секој поглед, македонскиот народ најгостопримлив, така да кој дошол еднаш, верувам дека не само што ќе се врати уште еднаш, туку и ќе ја препорача Македонија како атрактивна туристичка дестинација на сите околу кои што ги познава. Ја се надеваме дека во ова поле понатака ќе работиме, значи и дека ќе привлекуваме и понатака и туристи, но и странски инвестиции, стануваме атрактивна дестинација во секој случај. Добро е што се работи на сите полиња и се е некако поврзано, нели, инвестициите, инфраструктурата, туризмот не може едно без друго, но токму поради тоа еве и преку овие емисии, но генерално и со сите некои што контактираме, се гледа дека се работи на сите полиња.
Така да се надеваме дека и војнина ќе продолжиме да работиме токму и ќе се движиме по овој правец, по нагорната линија. Да, така е, потполно сте во право. Во таа насока за туризмот е потребна и добра инфраструктура. Така. Во таа насока и во завршна фаза е изградба на автопатот, значи на делницата Кичево-Охрид. Исто така ќе следи во текот на наредните години изградба на автопатот од делот Гостивар-Кичево и од Требеништа Струга. Така да, сигурно со инвестициите потребно е да има и развојна инфраструктура. Така. И сигурно очекуваме дека во наредниот период ќе бидат остварени сите тие проекти. Така. Многу убави информации ни донесовте, убави вести ни донесовте. Еве веќе од нова период натака со запролетување, нели, ги чекаме првите туристи. Добро кажавте, холандјаните се оние првите кои што ни доаѓаат на Охридскиот аеродром, но затоа пак имаме гости сега веќе со субвенционираните летови, не само оние неколку 2, 3, 4 месеци, туку веќе Охрид може да се пофали дека има туристи можеби 10 месеци и повеќе во текот на годината. Значи имаме тури кои што се заинтересирани за Охрид да го видат во било кое годишно време, затоа што сепак сме атрактивна туристичка дестинација. Навистина ми останува да ви се заблагодарам што се одзвавте на поканата, што гостувавте во регионалната одва телевизија и уште еднаш ви благодарам за убавите информации што ни ги донесовте. Ви благодарам на поканата уште еднаш и ќе ми биде задоволство да разговараме и во наредна прилика. Така, ви благодарам уште еднаш. Почитувани, уште еднаш да ве подсетам, значи денеска зборувавме за странските инвестиции, но и за туризмот во вториот дел на емисијата. Мој денешен соговорник беше господин Слободан Тодоровски, советник за странски инвестиции во кабинетот на председателот на Владата на Република Македонија. Ви благодарам навистина што не следевте и ви поканувам понатака да останете на регионалната одва телевизија. Пријатно.